Мислам дека професорот е најдобриот кандидат што им се нуди на граѓаните и кој има концепт за да се развива ова држава во иднина, не само општество, нели? Зборовите што ги слушнавме од негова страна и се во суштина неговиот политички концепт околу кампањата и околу неговата визија како ја гледа Македонија. Многу е важно правно да се разбере концептот кој со кратки зборови професорот го кажа, а тоа е концептот за републиката. Повеќе од јасно е за поголемиот дел од граѓаните дека ова е во суштина борбата што секогаш се водело помеѓу политичари и царства можда и така натаму, кои има за цел да централизираат све, кои има за цел да владеат со судбините на граѓаните, и борбата помеѓу тие политичари кои има за цел слободата на граѓаните, кои има за цел права, кои имат за цел подобар живот за сите што живеат. И мислам дека граѓаните ова ќе го сватат и на 21 април ќе го дават нивниот глас за кандидатурата на професор доктор господинот Блерим Река. Благодарам, професоре, исто така сакам да им се заблагодарам на сите граѓани кои за многу кратко време дадоа поддршка собирајќи над 10.000 потписи и го поддржуваа кандидатурата на професорот. Благодарам и ја имаш поддршката наша како Алијанса за Албанците, на нашето членство. Исто така ја искористувам можноста да им се обратам на сите наши поддржувачи, за да гласат, да прават кампања за професорот, а исто така имам и една порака до другите политички партии, наши опоненти, дека професорот Блерим Река е символика на она што го слушаме со месеци и што сме го слушале и минатите години. Ако некој бара некој консенсуален претседател, тоа е господинот Река. Ако некој бара некој заеднички кандидат, тоа е господинот Река. И не е инициран од политички партии, него инициран од желбата за подобра еднина на нашите деца.